Денеска, значи, сме тука мисијата на Технолошкиот парк е зближување на индустријата со академијата, така да денеска продолжуваме со такви активности. Имавме презентација од компании во кои што презентира како во Македонија може да се делува заеднички, значи студенти од една страна со нови идеи и од другата страна компании во кои што сакаат да вложуваат во нови идеи со цел тие идеи да еден ден да станат реално, значи да се креират нови компании. Исто така денеска имавме презентација и тука ние со нас значи представник од бизнис ангели во Македонија, која што е членка на ИБАН, во која што покасно ќе ве информираат повеќе. Идејата е и во Македонија да почнеме да размислуваме во таа насока, бидејќи целта е иста и цениме дека ќе биде на доброто на студентите од една страна во кој што ќе имат можност нивните идеи да ги презентираат пред такви бизнис ангели, од другата страна значи бизнис ангелите да почнат да размислуваат малце за R&D компании кај нас во нашата земја. So I'm here as advisor of integrated study programs at Јас сум советник за креирање на нови програми финансирани од германската влада. Програми кои се однесуваат на студенти кои имаат идеи за креирање на бизнис план. Не е доволно да се биде менаџер, да се учи бизнис, треба и нешто повеќе. Ние сме среќни што може да им дадеме поддршка на младите генерации по дипломирањето. Значи, денеска веќе направивме неколку презентации во однос на зголемување на свесноста на неделата на бизнис ангели. Нормално целта беше да може што повеќе стартап компании и на студентите да им презентираме како тоа се прави во практика и кои се нивните авантажи во однос да почнуваат нивна нова компанија. Како може бизнис ангелите да им помагат во контекст на добивање фондови и нормално како може да се инволвираат во контекст на decision making, како што би рекол, односно да го споделат ризикот со нив заедно во однос на генерирање најнови идеи и нормално донесување одлуки што би можеле да бидат перспективни во пазарот. Бизнис ангелите се веќе предприемачи кои што се добро етаблирани во пазарот, меѓутоа веќе имаат некоја огромна сума што веќе генерирале средства со нивната бизнис идеја и фактички треба нели да го кренеме таа свесност во кои чекори тие отишле, како може тие да бидат инволвирани во овие нови стартап компании и да инициираме веќе новите студенти да помислат во тој аспект. Денеска е една од агендата, односно од настаните, која што е дел од Европската недела на бизнис ангели, која што почнува на 17, завршува до крајот на овој месец, а има финале во Истанбул, 15-16 декември, како затварање на целата манифестација, инаку во организација на Европската мрежа на бизнис ангели, каде што секоја членка од секоја од државите која што има членка организира серија на настани, прво за информација, потоа дел за подготовка за инвестиции, би рекол. Во делот на она што ние заедно со партнерските организации во Македонија го организираме, прво информација и едукација на двете страни, и на предприемачите и на инвеститорите, а потоа и делот на законската регулатива, која што веројатно повеќе ќе треба да се комуницира со државните институции, затоа што една од правилата на ИБАН е да се самите инвеститори акредитираат, а тоа го прави Министерство за финансии во секој од државите. Во делот на активностите предвидени се повеќе денови активност, кои што би придонеле да се издвојат барем неколку компании или студенти или предприемачи со добри идеи, кои што би биле представени и во Истанбул пред инвеститори. Изминатите неколку месеци имаше подготовка за таа насока, веќе пријавени има, организирано и веќе вкрупнување на еден капитал, односно на фонд од странски бизнис ангели, кој што би требало да биде мечуван со домашни инвеститори или со фонд од државата, како дел од Co-Investment Funds.
Тоа се трендови практики низ цела Европа, ние го применуваме и тука. Делот на ИБАН и делот на она што можат компаниите покрај бизнис ангели да дојдат до одредени средства, тоа се грантови од Европска комисија и тоа од програмата Хоризонт и програмата Косме. Од 12 ноември веќе функционира и канцеларија на конзорциумот кој што е тука. Таа канцеларија ќе ја раководиме и од Македонија и од Брисел, која што ќе им помага и на постечките компании, меѓутоа и на оние кои што сакаат да основаат. Така да делот на поддршка би бил во наредните години, заедно со странските партнери. Договорот е подпишан од 2014 до 2020 година. Ги повикувам и оние студенти кои што или предприемачи кои што имаат идеја, меѓутоа не се регистрираат за денешниот ден, да го направат тоа до крајот на 15 декември, да можат да учествуваат во делот на селекција до крајот на годината и она што ќе се случува јануари и февруари.